Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Љупчо Николовски и Зоран Заев молчат за шверцуваните пет камиони тутун, а се фалат, замислете, со запленети 30 килограми путер со поминат рок. Граѓаните веќе се свесни, оваа влада е веќе со поминат рок и ќе заврши онаму каде што ѝ е место, а тоа е на политичкото буниште. Додека се фалат за запленети 30 килограми путер, цела влада на чело со Љупчо Николовски молчи за петте шлепери шверцуван тутун преку фирмата Студенац Шпет, која е на негов близок пријател. Јовевски, Русковска, антикорупциска, МВР, сите молчат и сите се соучесници на сторениот криминал за кој има потврда дека се случил шверц на тутун и од Царинската управа. Во години кога тутунарите се најоштетени земјоделци во државава, нема откуп, немаат субвенции и секојдневно протестираат за нивната мака, Љупчо Николовски молчи за шверц на пет камиони тутун, изгора на се, се фали со запленети, внимавајте, 30 килограми путер, а ги штити неговите пријатели кои што шверцуваат. Почитувани, настрана од путерот кој им е единствено за мачкање очи на народот, оваа влада на СДСМ е со поминат рок. Одговорност за целиот криминал мора да има и ќе има. Ниту едно кривично дело нема да остане неказнето.